Секретаријатот на Здравствена мрежа, како организатор во партнерство со Регионален развоен здравствен центар за јавни здравствени услуги, денеска во Мултимедијалниот центар „Киро Глигоров“ во Штип одржа меѓународна конференција на тема „Подобрување на здравствената писменост во регионот“, на која присуствуваат претставници од девет земји. Дебатата која што денеска ќе ја отвориме за здравственото просветување, ние од Министерството за здравство, заедно во соработка со Институтот за јавно здравје, ќе ја имплементираме во кампањата за подигнување на свеста кај граѓаните за рана детекција за одредени заболувања и нормално за заштита на граѓаните, потенцираше државниот секретар за здравство доктор Владимир Милошев. Акцентот токму го ставаме на превентивата, бидејќи превенцијата е многу поевтина отколку лекувањето на заболувањата. Затоа и Министерството за здравство во своите програми и во својата работа континуирано работи на подигнување на превенцијата и на кардиоваскуларните, и на малигните, и на ред други заболувања. Елена Ќосевска од Институтот за јавно здравје вели дека денешниот експертски митинг има со цел да ја подигне јавната свест за поголема здравствена писменост, за водење на грижа за правилна употреба на здравствените услуги кои што ги добиваат граѓаните, напоменувајќи дека тоа ќе придонесе да се намалат трошоците во здравството. Корисноста од ваков тип на едукации е мултидимензионална, заради тоа што на овој состанок ние ќе понудиме првенствено на земјите од регионот на Југоисточна Европа можност да сите заеднички направиме документ кој што ќе се вика Акциски план за унапредување на здравствената писменост со цел за намалување на сиромаштијата, која што претставува и една од главните цели на Обединетите нации. Градоначалникот на општина Штип Благој Бочварски на денешната конференција рече дека здравствената писменост е развоен и динамичен процес. Можат секогаш да дадат свој придонес во насока на подобрувањето на здравството, на превенцијата и на сето она кое што ќе биде на тема на дискусија денеска, а тоа значи и поголемо образување на граѓаните во делот на здравствената заштита. Штип како регионален центар и како град во кој што наскоро ќе профункционира клиничката болница, е значаен центар во кој што треба вакви дебати да се организираат. Тој истакна дека ова е прв ваков состанок кој се фокусира на оваа тема. Општина Штип е почестена што е домаќин, од аспект на тоа што како универзитетски град во кој работи медицинскиот факултет може да даде значаен придонес во целиот здравствен систем во државата.